Dobro večer. Денешната информација што ја коментираше и министерот за здравство Венко Филипче, дека од вкупниот број регистрирани заразени со коронавирусот, дури 27% се со непознато потекло. 12% се оние кои што се импортирани, значи кои што дошле од надвор, и 61% кои што се врзуваат во тие кластери од импортираните. Бројката од 27% упатува на заклучокот дека веројатно доаѓа периодот во кој асимптоматските случаи ќе станат клучните кои ќе можат да шират заразата, без притоа да бидеме свесни во малите контакти, дали е тоа во маркетите, во банките, на пазарите, ќе можеме да шириме инфекцијата. Се разбира дека во таа смисла, пред да се појави овој резултат, владата со уредба го задолжи Министерството за здравство да потпише договор за донација која дава фирмата NextSense, а тоа е апликација која што ќе овозможи преку превземање на своите мобилни телефони да можат луѓето, апликацијата да регистрира дека во пречник од 2 до 3 метри ќе можат да се регистрираат сите кодови, односно сите броеви кои биле во близина. Таквата можност, евентуално, ако било кој од нив го однесе во потврдените случаи за COVID-19, ќе овозможи наместо епидемиолошкиот прашалник и враќање на назад во затјавањето на сите контакти на заболениот, едноставно да биде предаден кодот и на тој начин да успеат да бидат повикани сите кои на било кој начин имале контакт со оваа лице. Звучи ветувачки, меѓутоа, македонската предисторија или стравот од тоа дека вашите податоци може да бидат во посет на некој друг, ќе биде првата пречка во објаснувањето дека оваа апликација може да помогне битно да знаете навреме дали сте биле во близина или во контакт со заразено лице. Вечерва во студиото на Телма на Вин-Вин, мој гостин, министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски. Добро вечер. Добро вечер. И на линк од Белград, Андреј Петровски, Шер агенција, организација за дигитални права. Добро вечер, Андреј. Добро вечер, Шер фондација. Не, да, Шер фондација, да. Вашиот фокус е сајбер напади на онлайн медиумите. Сте доаѓали, сте помагале и на Македонското здружение на новинари, компјутерска безбедност, приватност и сајбер криминал. Вечерва во нашата расправа ќе бидете корисни, меѓу другото, и за споредба за тоа како официјален Белград се справува со проблемите и, како се вели, малку поотворен пристап на српскиот председател, кој отворено говори дека службите ги следат телефоните, без оглед што заштитниците на човековите права тврдат дека дури ни во вонредна состојба, за тоа немаат овластување според законските прописи, дури ни за геолоцирање на телефоните во Србија. За сега благодарам прво малку со министерот, па потоа ќе ве вклучам власт. Министре, се уште не се случила промоцијата на апликацијата. Предпоставувам дека и вие како граѓани сте свесни дека првата психолошка брана за да ја користиме е тоа големо прашање. Па добро, не толку одамна излеговме од сериозна криза на рушењето на човековите права и прислушкување на скоро 20.000 граѓани во земјата, и сега одеднаш во име на здравствената сигурност ние би требале повторно да би дозволиме доброволно да бидат отворени овие алатки преку превземањето на апликацијата. Предпоставам, свесни сте за тоа прво прашање кое секој си го поставува. Апсолутно, и затоа сакавме преку една, па не би рекол кампања, но вакво адресирање на овие грижи на граѓаните преко медиумите, пред да ја лансираме апликацијата, да ги одговориме сите прашања или недумици кои што ги имаат граѓаните. Впрочем, ги имаме и ние. И ова е нормално едно време во кое што е потребно да се адаптираме на едни сосема нови услови на живот. Ова е вонредна ситуација, вонредни услови, и мораме да излеземе надвор од нормалното. Навистина се обидовме и успеавме во тоа да најдеме технолошко решение кое што ќе заврши работата што е потребно, односно ќе им го даде потребниот одговор на епидемиолозите со кого сме биле во контакт во последните 14 дена, а при тоа да не е инвазивно, значи да нема никаков допир со нашите лични податоци. Што прави апликацијата? Просто опишано. Секој некој кој што ќе симне апликацијата, ќе му генерира нов, сосема нов апликацијски број кој што нема никаква врска со нас, со нашиот датум на раѓање, мобилен телефон, матичен број, нема никаква врска со нас. Сошто ќе биде код. Код, нов код, кој што до сега воопшто сме го немале.
И кога ќе дојдеме во радиус од 2-3 метри, тоа се калибрира согласно потребите на епидемиолозите, нашиот мобилен уред ќе ги зачува кодовите на уредите што биле во наш радиус, во наша близина. Овие податоци ќе се чуваат само единствено на нашиот мобилен уред. Значи нема да бидат никаде предадени. Сите податоци кои што се постари од 14 дена, по автоматизам ќе се бришат. Но доколку, се надевам дека не, некој од граѓаните се покаже дека е позитивен на тестот за COVID-19, ќе биде замолен, запрашан, повикан од страна Министерството за здравство, своеволно да ги предаде овие кодови до Министерството за здравство. Дори тогаш и само тогаш, овие кодови ќе бидат поврзани со мобилните броеви на луѓето кои што биле во наша близина. Односно со другите кодови. Со другите кодови. Целта е Министерството за здравство, епидемиолозите можат и да ги информираат овие граѓани, но и да им дадат соодветни насоки. Кои треба да оди во самоизолација, треба, не треба, во зависност од и должината, односно време, трењето на физичкиот контакт. Но генерално овие правила ги одредуваат епидемиолозите и здравствените работници. Нашата работа е ова. Што е битно за граѓаните? Не се користи никаков личен податок, апсолутно никаков личен податок, и апсолутно можеме да бидеме сигурни дека нема геолокација. Ние бевме, ни беа понудени голем број на решенија кои што значат геолокација, односно следење на движењето на граѓаните. Денешната технологија го возможува тоа. Многу е лесно, дури полесно од ова. Може било кој да го направи. Но ние се решивме за нешто вакво, што прво значи заштита на приватноста, заштита на личните права и слободи на граѓаните, нема злоупотреба на лични податоци, а сепак ја заврши работата што ни е потребно. Дополнително како дополнителна, ајде да кажем, гаранција. Компанијата која што спомнавте, тоа се работи за наша македонска компанија, Nexens, која што го разви ова решение, го дава source кодот, изворниот код, значи, она што е основата на програмот, на апликацијата, го предава на Министерство за информатичко обштество и администрација, Министерство за здравство, но, на владата, но некој што ќе извршат донацијата. И ние сме подготвени да одредиме на група на независни експерти, кои што се IT експерти, кои што би имале пристап до овој source код, за да потврдат дека навистина не се злоупотребуваат личните податоци на граѓаните. И тоа е тоа што ќе го понудиме на јавноста, ќе го понудиме на, ајде да кажем, експертската фела, да говориме на група на луѓе кои што би имале пристап до овој изворен код на оваа апликација и кои што ќе можат независно да потврдат дополнително и на граѓаните дека се работи за апликација која што апсолутно не задира во нејната приватност. И ова е многу битно да се знае. Предпоставувам дека би требало да биде од корист на оние што како се скратува времето во кое можете да завршите безброј обврски, така се зголемува и гужвата. Предпоставувам дека секој што работи во маркет и е на првата линија на опасност, зборуваме за асимптоматски случаи, при тоа никој свесно тоа не го прави бидејќи не знае за себе дека е може би потенцијално болен, би требало да биде корисник на оваа алатка. Меѓутоа, во првиот момент кога ќе им додадете дека за да биде користена апликацијата, мора постојано да ви биде вклучен Bluetooth-от. Тоа значи опасност за многумина или страф дека ако ве советуваат што помалку да биде вклучен Bluetooth-от поради опасност или можноста да бидат превземени некои од податоците, тогаш тоа е втората линија на стравот. Што ако превземем апликацијата, мора постојано да ми биде вклучен Bluetooth-от, тогаш добар дел од моите податоци, кои се на мојот мобилен телефон, мене ми прават проблем. Не би рекол дека така. Затоа што голем број од граѓаните го имаат секако вклучен Bluetooth-от поголем дел од времето. Би рекол повеќе од пола од корисниците. Дали заради безични слушалки, дали заради уред за слушање на музика, било што, значи генерално Bluetooth уредот на граѓаните е генерално вклучен. Апсолутно повторно ќе се вратам на она што го кажав. Ја нудиме опцијата да секој оној кој што доволно е упатен во тематиката, има пристап до изворниот код на апликацијата и може самиот да се увери и да потврди во јавноста. Нормално, ние не можеме да го објавиме секој да го гледа изворниот код, затоа што секој ќе може постојано користи, сепак се работи за собственост на
на Министерството и на државата и на оваа компанија која што ќе го предаде на државата. Но сепак е доволно добра заштита дека ние ќе дозволиме независна ревизија, независни експерти да го видат овој изборен код и да потврдат дека не е возможна злоупотреба. Тоа што ќе ни е вклучен Bluetooth-от и ќе ја симнеме апликацијата, значи многу е важно, најбитно во целава приказна, ние можеме да ја развиеме апликација каква и да е. Ако не ја симнат доволно голем број на граѓани, ако не е масовно распространета, ако не ги држиме сите, вклучени нашите Bluetooth, нема да има никаква корист од оваа апликација. И затоа е минимум, она што го бараме од граѓаните, е да сакаат да направат нешто, било што, да се заштитат себе си, но и другите околу нив. Оваа апликација не штити ние да се заразиме. Секој од нас на различен начин може да се зарази. Но оваа апликација ги штити другите кои што биле во контакт со нас. И ова е прашање на собствена волја, ама и граѓанска одговорност. Не бараме нешто многу, сметам од граѓаните. Бараме да се симне една многу едноставна апликација, многу проста апликација, да се вклучи Bluetooth на својот мобилен телефон и толку, нема ништо повеќе. И малку и само малку да имаме доверба во институциите на системот, еве ние викаме ќе имаме независни експерти кои што ќе можат да направат еден вид на ревизија на целиот концепт и да потврдат дека навистина тоа што го зборуваме е така. Мислам дека минимум граѓанска одговорност треба да постои во ова време, дека треба да се ангажираме онака како што можеме и дека што помасовно, тоа е најважно, треба да ја симнуваме оваа апликација. Андреј, се слушаме ли? Како вас ви звучи сега ова условно речено телевизиска презентација од прва вака кога слушате, секогаш кога властите нешто препорачуваат, како се вели, граѓаните кои имале доволно искуство со злоупотребите се обидуваат да ги прашаат стручњаците дали сосема треба да се верува на ваквите препораки. Што се искушенијата, што се опасностите? Па, искушението, секако за почеток е довербата. И министерот и вие споменавте дека постои историја некоја која што до некаде на обществото му дава легитимно право да поставува такви прашања. Меѓутоа, она што министерот доста инженерски го објасни во своето излагање во смисла на архитектурата на самата апликација, односно како таа апликација функционира, влева до некаде доверба дека ризиците за злоупотреба се минимизирани, односно на концептуално ниво се размислувало за тоа како што помал простор да се остави за некаква злоупотреба. Секако се согласувам со она што беше изнесено и во врска со Bluetooth уредите, нормално е дека има некои импликации, побрзо ќе се троши батеријата на телефонот и така натаму, меѓутоа мислам дека во овој контекст тоа се секундарни грижи. Оно што од своја страна вредносно би го рекол, е секако му препорачувам на Министерството, доколку е во можност потполно да го отвори подот за на апликацијата и да потполно либерално пристапи кон тој одит, да кажам, односно проверување на source code, освен доколку секако не планира комерцијално да го експлоатира понатаму, next sense или некој. Лично не гледам ограничување зашто кодот не би бил објавен во код. Еве кратко, зошто не би бил објавен? А се работи за изворен код кој што е се уште во собственост на приватна компанија, ние ќе го добиеме, ќе разговараме за оваа опција, но да сватиме дека се работи за технолошко решение. И ако се објави така отворено и либерално, било кој ќе може да го земе и да го имплементира. Во основа, нашиот договор со оваа компанија значи дека ние како држава, ама како држава, ќе може да го нудиме на други држави, и пак ја нагласам држави, да го користат. Инаку ќе може да значи дека било која компанија ќе може да го превземе и да го, па не би рекол злоупотреби, но експлоатира. Ќе може да го земе бесплатно и да го продава, просто кажувам. Так. Затоа се обидуваме да ги спречиме овие појави. Ние ќе го отвориме, ова е нова информација, прво за државите од регионот, од Западен Балкан. Ние ќе го понудиме на сите колеги од Западен Балкан, но подоцна доколку се воспостави потреба, доколку има интереси од страна на други влади, на други држави, спремни сме и на тоа.
но навистина исто така треба да се разбереме, да се ограничиме, дека не треба да дозволиме нешто што е на крајот на денот наш македонски производ, сепак е наш македонски производ, кој е да е компанија, да го дадеме така лесно било кој да може да го користи за комерцијални потреби. Андреј, ова е може би одличен почеток за тоа што со вас сакав пошироко да поразговарам. Германија најавува дека е во потрага по алатка или апликација која ќе помогне во оваа борба. Проблемот на европските држави е силната ЕУ регулатива за заштита на податоците. И сега доаѓам на терен во кој што вие сте експерт со јасни ставови што е на првото место, дека не може да бидат загрозени приватните податоци, но ако сега пред овој клучен здравствен предизвик на светот, правиме разлика помеѓу Азија која отиде на решение дека ќе ги контролира социјалните контакти, контролирајќи ја дигиталната сфера, и Европа и остатокот од светот кои се влезени во концептот на тотална социјална дистанца, тоа е почетната точка. На крајот заклучуваме дека, да речеме, Јужна Кореја која го примени овој концепт на контрола на социјалните контакти, можам ли да заклучам дека биг датата всушност ги победи останатите затоа што направи друг приоритет? Интересот на колективот за здравствена заштита е поважен од било кој разговор за индивидуални права, односно некако предизвикот дека треба да се избере помалото зло. Да, па мислам, многу е тешко тука да дефинираме што е помало зло, особено кога ги споредуваме концептите, односно парадигмите, кога е приватноста и човековите права генерално прашање во Азија, Европа и Северна Америка, да кажеме. Секако, да, Европската Унија, вклучувајќи ги земите кои што сакаат да станат членки на Европската Унија, вклучувајќи и Србија, тука и Северна Македонија, секако ја применуваат истата регулатива за заштита на лични податоци, односно GDPR во Европа, локални и национални закони во другиве држави кои што се доста рестриктивни кога е во прашање користењето на личните податоци на граѓаните. Од друга страна, во Азија, особено во Кина, каде што се ова започна, некаде приватноста е нешто што се третира малку поинако, односно државата има некој вид на монопол, односно на поинтрузивен пристап кога е надзорот, односно масовниот надзор во прашање. Имаме различни скоринг системи, видео надзор, телекомуникацијски надзор и така натаму, и во тој контекст, во такви општества е многу поедноставно да се имплементираат мерки кои што додатно ја ограничуваат приватноста на граѓаните. Од друга страна, пак во европските земји, особено во Германија, каде што луѓето се доста освестени, повторно заради нивната историја до некаде, како тоа изгледа кога државата го контролирава општеството на толку интрузивен начин, пристапот е секако малку повнимателен и државите, односно владите, бираат механизми кои што не се толку интрузивни. Од тој аспект мислам дека ова решение, оно што го рече министерот пред малку дека ќе го понудат на други држави, го поздравувам секако, мислам дека е тоа одлична идеја, бидејќи факт е дека македонска компанија направи производ кој што е концептуално доста добар. Има некој ефект, односно може да се постигне некој ефект, а без при тоа да се нарушат граѓанските права и слободи. Добро. Кога да речеме ќе им го понудиме, македонската влада ќе им го понуди, ќе им ја понуди таа алатка, например, на српските власти, во околности во кои српскиот председател воопшто не се либи да каже дека ги следат комуникациите, дека службите тоа го работат, дека ги следат во Србија сите кои што се на роаминг, предпоставувам тоа се дојденците пред се вели од Италија,
предупредувајќи ги или заканувајќи им се дека ако се обидат на таквото сознание, дека се следени нивните комуникации, да го оставаат телефонот на едно место, а да продолжат со своите комуникации надвор од опишаните процедури, дека српската држава има начин како да се справи со, со тоа. Тоа е од најврвната позиција, буквално одрекување на секаква можност дека алатки кои ќе ја штитат приватноста доаѓаат во, во предвид, бидејќи во српски околности, во редните услови, веројатно на председателот му даваат шанса да диктира друг тип на политика која вели се концентрирано, дури и безбедносните служби излезени прилично надвор од своите овластувања, мора да употребат за да се заштитиме првенствено од најважната работа, да се справиме со COVID-19. Да, очекувам дека која ќе биде понудена апликацијата, овде ќе се заблагодарат, ќе кажат дека имаат нешто подобро. Да, Белград е првиот град во југоисточна Европа кој што имплементира тоа веќе од минатата година видеонадзор со механизам за препознавање лица, кој што е купен од Кина како технологија, од Huawei. Така да веќе некое време концептот на масовен надзор овде се турка како дискурс низ медиумите. Оваа вонредна состојба секако тоа само го на некој начин катализираше цел тој процес и доста го забрза и председателот се чувствува доста комотно да излезе со такви изјави и да каже дека секој италијански број во држава е пратен и дека постојат алтернативни методи да се пратат граѓаните кои што ги нарушуваат правилата за мерките одредени за самоизолација или ограничување на движењето после 17 часот. Оно што е, зборувавме за концептот на ограничување на движењето како една врста на ограничување на човековите права и од друга страна надзорот како ограничување на друго право, оно што е многу значајно да се напомене е дека последиците, далекосежните последици од едниот и другиот концепт се доста различни. Вие кога ограничувате право на движење со престанувањето на важење на таа вонредна состојба, последиците од тоа ограничување се практично анулирани, додека доколку воведете некој вид на поинтрузивен надзор, тие податоци кои што се генерирани во периодот кој што сте го пратели остануваат тука уште некое време. И оно што е најпроблематично всушност на крајот е нормализација на таков вид на масовен надзор кој што очигледно се случува во српското општество во моментот, да потполно биде прифатливо председателот да каже на телевизија дека ќе го прати секој број во реално време. Вонредната состојба секако значи ограничување на некои права, меѓутоа секако не значи потполна суспензија на човековите права и секако не значи престанок на владење на правото. Тоа е постулат кој што е универсал. Господине Манчевски, на почетокот на кризата, македонската влада во соработка со операторите телефонски, успеа на сите кои што доаѓаат од надвор да им остави генерирана порака за правилата во Македонија, повлегувањето, и тоа е можеби единствениот пристап. Ако претходно ве известувале добре дојдете во Македонија, тоа беше сега уште некакво дополнение кое упатува на правилата во земјата. Во целиот овој период, додека се нижат забелешките од Брисел во однос на поведението на некои од државите аспиранти, кон Македонија нема никакви забелешки во смисла на тоа дека се повредуваат одредени права, да, ако споредиме да речеме дека Црна Гора одлучи јавно да ги објави списоците на сите луѓе кои се отидени во самоизолација, искушенијата различно ги решаваа секоја од земјите. Македонија по ниједно од тие линии во овој момент не е условно речено на тапетот. Брисел успеа да се сочува и во смисла на анонимноста на починатите, да тоа да го менаџира на начин на кој што опишува кластери, но не да загрози здравствената приватност. Останува, предпоставувам, уште долг период. Еве, ако проценуваме, може би се уште не сме на половина на кризата, барем според тоа што го најавува министерот за здравство, кога го очекуваат пикот. Што се сега клучните искушенија во кои може би позабрзано ќе мора да се влегува и во некакви други податоци? Па, навистина беше
предизвикувачки да се најде вистинскиот баланс. Па ги кажам да ја завршиме работата, да им го дадеме на епидемиолозите оно што им е потребно, и ова е само заради нив, заради медицински потреби, а да не бидеме преинвазивни во делот на заштита на лични податоци и приватноста на граѓаните. И не беше едноставно. Овие технологии кои што ги користат во Србија и во други земји и нас не беа на располагање, ни се нудеа, дури бесплатно одредени компании. А меѓутоа се решивме да потрошиме малку повеќе време, да разгледаме разни искуства и да видиме што е она што најмногу одговара на нашата конкретна македонска ситуација. Не толку од аспект на специфичноста на државата, колку на баш како што кажавте и мајки ги предвид бројните злоупотреби на личните права и слободи на граѓаните во минатото, за не сега отидеме во една друга крајност. Границата е многу тенка. Ако сега прекршиме одредено правило, апсолутно нема гаранција дека во иднина оваа криза ќе заврши вака или онака кога тогаш. Дека нема да продолжи некој да го злоупотребува тоа. И на крајот на денот мора да обезбедиме механизми граѓаните пред се да бидат сигурни дека на вистина не одиме преку линијата што значи заштита на нивните лични податоци, граѓански права и слободи. И затоа одбравме оваа технологија која што баш го прави тоа. Да, бара и минимум ангажман од секој граѓанин, да симне апликација да го вклучи Bluetooth уредот. Овие другите технологии кои што очигледно ги применуваат во некои други земји не бараат ангажман од граѓаните и никој не ги прашува. Тоа е проблемот. Овде бараме од граѓаните, своеволно ја симнуваат апликацијата, своеволно ги предаваат податоците доколку бидат позитивни на тест за COVID-19 и само и во тој случај нивните податоци се достапни за здравствените власти. Се што е старо се брише и во моментот кога завршува кризата, апликацијата ја бришат и нема никаков пристап до никакви нивни податоци. И затоа беше игра на многу тенка линија да најдеме технолошко решение што ќе заврши работа, а нема да значи злоупотреба на некакви лични податоци. Дури земји членки на Европската Унија ја поминуваат таа тенка линија, брзајки веројатно да се справат со клучниот проблем. Соседна Бугарија има некаков комбиниран метод, од кој едниот е доброволното пристапување и регистрирање на апликација. Меѓутоа, другиот, кој што е централизираниот регистар, јасно покажува дека тука пристап до многу податоци, особено оние кои што се во изолација, во самоизолација, и начинот на контрола преку уредите, преку геолоцирањето, им е дозволен во овој момент на службите. Велам, зборуваме за земји членки на Европската Унија, за која важат ЕУ регулативите за заштита на податоците. Ова со Орбан може би малку подоцна ќе го коментираме. Тоа пак е една друга траса за што се може да биде искористена во редната состојба. Ако дозволите, да. Само кратко. Затоа не треба да се гледа апликацијата само по себе, како посебно решение. Комбинација на она што го и рестрикциите што ги превземаме по сугестија, пак ја кажам, на здравствените власти, со апликацијата. Значи, апликацијата само по себе, ако ги немаме, овие други мерки кои што ги превземаме, нема ништо да заврши работа. А ја имплементираме во оној момент кога евидентиравме с големен број на заразени лица и кога веќе кластерите на луѓе кои што биле во контакт со некое заразено лице, невозможно е физички да се пратат пред се од страна на здравствените власти, од епидемиолозите, од докторите. И затоа рековме, ајде сега да помогне технологијата. Затоа е важно да се гледа целата приказна целосно. Значи, не е само апликацијата сама, туку рестрикциите, мерките, сите други работи што случуваат и целата приказна се гледа заедно. И затоа сметам дека одбравме и бројките кои поважуваат, тоа е едно прилично избалансирано решение кое што ќе ја задоволи потребата, а нема да значи инвазија на граѓанските права и слободи. Пак ќе кажам, лесно не беше. Можевме да одбереме нешто друго, но пак не треба да забораваме што ни се случуваше во минатото и затоа не се одлучивме на такви чекори, нема се одлучиме на такви чекори. И како што веќе кажав и на почетокот, навистина сакаме во една колку да може потранспарентна процедура да ги имплементираме во Америка, што ќе значат пред се здравствена заштита за луѓето. Зборуваме цело време за апликацијата. Таа предпоставува дека граѓанинот поседува смарт телефон,
Предпоставала дека батеријата постојано треба да биде полна, блутуто да биде отворен. Меѓутоа, ние имаме прилично ранливи сега условно категории за кои однапред знаеме дека не поседуваат смарт телефон, тие се всушност можеби најзагрозената категорија и во таа смисла тие на некој начин се исклучени од можноста да партиципираат во целиот овој проект и претпоставувам дека затоа ви е важно дека оние кои што ги поседуваат смарт телефоните треба да направат максимум превземајќи апликацијата да олеснат всушност на некој начин во можноста за контрола и брзо доаѓање до новите податоци, бидејќи кога ќе се најдете во ситуација дека ви соопштуваат дека сте позитивен, веројатно настапува и некакво инхибирање дека не баш сосема можете да се сетите на сите контакти, оти не може да знаете во целиот тој период, бело тие се сосема за вас анонимни, дури да сакате не можете да ги посочите. Тоа е некаква средба во маркет, во банка, велам дури да сакате не можете да ги посочите таквите. За кога се планира промоцијата? Ќе се вратам прво на вашето спомнете, токму така. Има дел од граѓаните кои што не може да се сетат, но има дел од граѓаните кои што не сакаат да кажат. Со кого се виделе во претходните 14 дена од X причини. И имаме такви примери. Токму и затоа го адресираме овој проблем. Факт е дека и не можеме сите да се сетиме со кого се сме биле во контакт и во комуникација. Инаку апликацијата е целосно подготвена. Таа точно дека е достапна само на граѓаните кои што имаат паметен телефон, смарт уред во себе. Но исто така и геолокацијата, ако одевме на оние други технолошки решенија, е многу полесна со уредите кои што со паметните уреди. Геолокација на мобилен телефон што не е смартфон, е на сосема поинаков начин, така да и тука оваа категорија на граѓани немаше целосно да биде опфатена. Но, согласно сите анализи што ги имаме, ги поседуваме од надлежните институции, операторите, најголем процент од нашите граѓани поседуваат некаков вид на паметен телефон, ова бара најосновна форма на паметен телефон и затоа е добро технолошкото решение, нека не бара апсолутно нешто најосновен паметен телефон, бара и ништо повеќе. Што сакав да кажам, дека лесно е се користи, не треба ништо, некакви посебни услови, но од друга страна и бара минимум, пак ја кажам, ангажман. Имавме опција да не бараме ништо од граѓаните, како што е правата во други земји. Минимум што бараме од граѓаните, симната апликацијата и го вклучат Bluetooth уредот. Да, малце е повеќе потребен ангажман да ни е полна батеријата, ама мислам дека тоа е минимум што можеме да го правиме за да имаме заштита на здравјето. Правиме прва пауза за реклами. Да, се враќаме назад во емисијата. Андре, кога се слушаме, во услови на затворени граници, полициски час, алгоритми, финансиска треска, вонредна состојба, главите ни се преполни со постојано некакви нови правила, постојано чекање на следниот пресек од 24 часа, како завршил предходниот ден, дезинформацијските фабрики се пуштени на најако. Се чини дека вирусот на лажни вести мутира многу побрзо без можност да биде ставен во карантин. Српските власти прилично ригорозно казнуваат под етикетата лажни вести, меѓутоа не само оние кои што шират на социјалните мрежи лажни вести, тој концепт сега се прошири преку обид за некаква уредба во која ќе се централизираат информациите во веше толкуван како прв чекор кон отворена, јасна цензура, за потоа владата да се повлече од таа уредба, потоа задржување во полициска станица на новинар поради тоа што објавил истражувачка сторија за состојбите со снабдеността на болницата во Нови Сад. Можеме ли се заедно да заклучиме дека пандемијата стана нов штит на авторитарните популисти, кои всушност продолжуваат да ги туркаат старите политики на абсолютна доминација и повеќе се занимаваат со политика отколку или пресметка со противниците, отколку на вистина со можноста да завршат работа, справајќи се со здравствениот проблем? Па, апсолутно. Оно што е интересно за двете земји, и за Северна Македонија и за Србија, е дека сето ова почна некаде кога ние малку загревавме во предизборна кампања. И тука различни луѓе има различни интереси и различно се спрема за,
за таа кампања и ова улета како дисруптивен настан, кој што подоцна ги упи и сите тие, да кажам, до некади комуникацијски стратегии поврзани со самите избори кои што беа закажани едните во април беа двата термини, кога што секјам на средината и на крајот на... Македонија ова недела требаше значи, да оди на избори. Така е, Србија на 26 април. Во секој случај, ние загребавме во предизборна кампања и се случи ова. Тоа значи дека сите тие фабрики за лажни вести или некаде не се ни фабрики, него се структури кои што дисеминираат одредена одреден вид на политички содржини, сега има малку повеќе слободно време кое што го искористи очигледно за стримување на некои пораки во етерот, односно во јавниот простор, кои што не можам да кажам дека позитивно влијаат на генерално на населението. Од една страна во Србија имаме момент кога државата праќа SMS пораки на граѓаните дека доколку не сте дисциплинирани ќе не чекаат шпанско и италијанско сценарио, што е апсолутно застрашување, односно ширење на паника меѓу граѓаните. Не викам дека тоа не е вистина, не викам дека тоа лажна вест, меѓутоа експертите по кризни комуникации ќе ви кажат дека никогаш така не се обраќате на некоја група на луѓе која што во тој момент е во криза. Од друга страна, во Скопје може да се видат различни луѓе кои што да имаат некоја обштествена позиција, може да не е нужно политичка функција, кои што од својата позиција изговараат работи за кои што бисте се запрашале дали треба почувствуваат можда некој ниво на одговорност кога информираат, односно дезинформираат одредена група. Има само уште едно дополнително прашање. Сите препораки велат сочувајте се од можност да бидете затруени од лажните вести, следете ги кредибилните извори на информации и сега кога зборуваме за земјата во која што се наоѓате и се обидувате да следите кои се сега тие во хиерархијата кои всушност треба да ви препорачаат што е тоа кредибилно. Во српската ситуација предпоставувам дека тоа е една тотална збрка, бидејќи тоа што го предпоставувате и опишувате како државен врв, ке ви препорача или се слика и покажува таму каде што најмалку можете тоа да го сметате за ништо повеќе од пропагандна фабрика. Кога Србија лови оние кои што испорачуваат лажни вести, вознемируваат, во исто време веројатно граѓаните се прашуваат колку неодговорно беше тоа што српскиот председател и еден епидемиолог им рекол дека слободно можат да одат во Милано да ги потрошат своите пари, ќе биде малку поевтино, бидејќи ова е еден смешен вирус кој што се појавил само на Фејсбук. Така е, прашањето на кредибилитетот сега личноста која што негде беше приведена заради одреден текст, мене ми е апсолутно кредибилна. Ана Лалич е одговорен новинар и беше приведена заради текст кој што го објавила. Така да имам малку тука некоја збрка во кредибилитетот, односно кој кому му верува, а секако председателот на државата по самата своја функција би требало да се смета за кредибилен извор. Сега тоа што ние имавме серија на настани која што почна од тоа, ова е најсмешен вирус, пијам ракија секој ден за се заштитам од корона, одете на шопинг во Милано, го праќам син ми кај пензионери, до синоќа син ми има е позитивен на COVID-19. Е еден малку бизарен след на околности кој што ние го добивме од нашиот државен врв овде, кој што искрено лично не ми влева многу доверба во начинот на кој што државата се обидува да искомуницира како се справува со кризата. Секако дневните брифинзи одат, односно пресконференциите каде што се објавуваат различни информации за бројот на заразени, заболени, излечени и починати. Меѓутоа, тука повторно го имавме председателот кој што се јави во улога на епидемиолог и во улога на новинар и во улога на председател на државата што е и во улога на шеф на премиерката кој што на пресконференција му се обрати со шефе. Да, има уредба која што го ограничуваше, односно го централизираше
načinot na informiranje koga je vo prašanje COVID-19. Меѓутоа, после приведувањето на Ана Лавдичи со реакциите кои што дојдоа буквално од сите страни, таа уредба е за среќа повлечена и во моментов се надевам дека Српскиот државен врв ќе се воздржи од на некој начин спречување новинарите во извршувањето на нивните права. Господин Манчевски, во Македонија не сме во таква ситуација генерално. Има малку политички искри во третманот власт, опозиција, ако во оваа ситуација човек не може да рече кој е всушност опозиција, бидејќи имаме техничка влада која ги вклучува внатре и ВМРО ДПМН. Но владата предходно најави дека ќе има план за справување со ширењето на лажните вести. До сега не сме биле во ситуација во која препознаваме ригорозност и казнување, и ако да речеме, никој не би можел да предвиди дека македонски граѓани може да тргнат по аптеките, да купуваат сума мед самостојно за да некако си обезбедат некаков третман. Имам разбирање, тоа е се дел од недоверба или страв дека системот може во еден момент да колабира, па ако предходно ве испратиле за аспирин до првата аптека, сега вели морам да го имам сума медот кај себе, бидејќи веројатно ќе биде важен во третманот. Ва сакам да ве прашам на трагата нова што го зборува сега Андреј Петровски. Владата веројатно ќе се подготвува за следниот голем христијански празник Великден, буквално да не стави во полициски час од 4 дена, за да ги спречи комуникациите, особено во неработни празнични денови, какви што ќе бидат и петок и понеделник. Наспроти тоа, додека ние се подготвуваме за таков, може би и поригорозен режим, оно што вчера го слушнавме од Резот Сулейман Реджепи, звучи во најмала рака непримерно, но може да биде подведено под серија дела. Тоа е вознемирување, тоа е ширење паника, тоа е непочитување, најава за непочитување на институционалните мерки или ред, кој што е воведен. Имате ли намера на некој начин кон тоа да се поставите малку по-офанзивно, би рекла? Па не, прво за генерално состојбата, морам да кажам дека навистина, луките што ги носиме не се засноваат на политика. Тоа е битно да знаат и граѓаните. Значи, ние имаме една дневна рутина, во која што прво во 8:30 се состанува Комисијата за заразни болести на Министерството за здравство. Значи, експертите конкретно за оваа област секој ден разговарат. Во 9:30 имаме кризен штаб на владата и институциите. Не е само владата, има и други институции. Тука се представници на ЗЕЛС, на други институции. Значи, таму ги носиме дополнително одлуките и мерките што ги предлагаме на владата, па секој ден или скоро секој ден владата се останува во 11:30 или 12 часот, каде што се носат уредби, но врз основа на некаква експертска анализа. Не е дека ние седиме сами таму некои политичари и носиме мерки во основа. Така што битно е граѓаните да знаат дека се што правиме е врз основа на прво некоја си експертска анализа, па после некој друг одлучува, политичари и така натака. Ова апсолутно не е време за политика. И да, има испади едни, други, трети, петти, меѓутоа може да се каже легитимно право е на секоја опозиција да ја напаѓа власта, ама не е време сега за таква работа. Значи сега навистина треба сите да се обидеме да што побрзо излеземе од оваа криза, за да може да се бавиме со политика и за да може и сосема легитимно и неограничено и опозицијата да напаѓа власта по сите линии. Лажните вести се генерален проблем. И не се само кај нас, секаде во светот се. Но репресивните мерки и методи не мислам дека ќе вродат со плод. Вистината, ширењето на вистината секогаш била најдобар метод за да се бориме со лажните вести. И мислам дека кредибилитетот што го изградија пред се здравствените власти, па еве и начело со министерот Филипчен, мислам дека довербата што имаат кај граѓаните навистина е, го сликува тоа дека се водиме по некакви сепак експертски анализи и согласно интересите на граѓаните пред се во односната здравствена состојба. Нема политика во овој дел, апсолутно. Што треба да направиме во следниот период? Да се обидеме на секаков начин да ги информираме граѓаните на разни основи.
за водност на здравствената криза, но и како може да се заштитат. Апликацијата за која што зборувавме е само еден дел, еден, може би помал дел од целата приказна. Битно е да гледаме целата приказна, како да ги информираме граѓаните, како да не бидат предмет на лажни вести. И аз би рекол да не гледаме многу што другите земји прават. Србија едни, други, трети. Што е целта? Ние да, може би, во следниот период, особено за време на верските празници, имаме и христијански, имаме и муслимански празници, кои што се пред нас. Почнува во Рамазанскиот пост. Рамазанскиот пост. Да, може би ќе одиме кон уште порестриктивни методи. Но крајната цел ќе биде да се што побрзо извлечеме од овие рестриктивни методи. Значи, да, може би ќе затегнеме повеќе, за да многу побрзо успееме да го ослободиме обштеството и економијата. Бев сведок на изјавите на рејсот. Без разлика која и да е верска заедница. Правилата се правила, врвен приоритет е здравјето на граѓаните и апсолутно ќе ги примениме сите демократски методи кои што ги имаме на располагање, согласно во одредната состојба, за да тие бидат применети како што тоа го правевме и до сега. Јас должам дополнување дека ова е прилично скандалозна изјава на Рејсот, но ја слушнавме изјавата на владиката Тимотеј. Изгледа непримерно денес кога слушате од владик или свештено лице дека на преден план се обештетувањата кои треба да ги добие црквата за тоа што знаете, дрниците не одат, не купуваат свеки и нив им се намалени приходите. Кога поголемиот дел од луѓето сега буквално следејќи безброј уредби немаат време дури да довидат и да размислуваат за последиците кои ќе дојдат после санирањето на здравствената криза, а длабоко ќе задрат во нивните како се вели финансиски импликации, претпоставувам немаат толеранција да слушаат вакви гласови кои доаѓаат од црковни заедници кои во ова време зборуваат за профит, загуба, компензација и слични теми. Прво треба да бидеме свесни дека сите ќе имаме загуба во следниот период. Целото општество ќе има загуба, сите граѓани на различен начин. Дел ќе е финансиска загуба, дел ќе е друг тип на загуба. Некои ги загубат животи. И затоа мора да бидеме свесни за сериозноста на ситуацијата. И да бидеме свесни дека треба да претрпиме, да прифатиме одредена загуба. Еве, можда не е моментот, не е... Ние почнавме со нас, со функционирите. Ние рековме, ние ќе примаме минимална плата додека трае кризата. Сакавме да покажеме со личен пример. Ако треба и следен чекор, нема да примаме плата. За да апсолутно побараме од сите други делови на општество да бидат солидарни. Ако, за жал, продолжи здравствената криза, јас се надевам дека нема и мислам дека дури оптимиста сум дека нема долго трае. Сите граѓани, сите делови од општеството ќе мора да бидат солидарни да некаков начин помогнат. Не на државата, на останатиот дел од граѓаните, меѓу себе треба да си помагаме сега во овој период. Што сакам дополнително да кажам, без разлика дали се работи за христијани и муслимани. Ај малце видиме што случува во светски рамки. За прв пат во историјата, јас е веќе се оградам, дори јас не сум, некој ми замира дека не треба јавно да кажам, јас не сум верник. Јас сум атеист. Папата држи миса пред празен сквер Свети Петар во Рим, во Ватикан. Првпат ќе служи и великденската миса пред празен плоштад пред никој. За прв пат по 1500 години ние немаме организиран наджилак во Мека и Медина. По 1500 години минимум што можат нашите верски поглавари од било која верска заедница да се адаптираат на здравствениот ризик кој што во моментов сите ни се закана. Овде ќе направиме уште една пауза за реклами, па ќе се префрлиме на други теми. Министре, колку кризата беше сериозен момент во кој што и понатаму тврдиме дека многу и не мораме да се откажаме од многу ситуации користејќи крилатицата дека ништо нема да биде исто после ова криза.
Предпоставам, мислејќи на тоа дека после ова ќе остане еден девастиран и уплашен свет кој ќе треба да учи да тргне одново. Но има некакви можеби светли точки кои што се генерална проба за тоа дека може нешто и далеку побрзо под притисок на искушенијата кои што сега ги живее заедницата. Вие сте министер за информатичко општество и администрација и сега некако бевте принудени за се што може би требаше да се стави на подолга трака за имплементација, дека всушност може да биде пробан и да функционира побрзо и да стигнеме до некаква дигитална трансформација под принуда, под вакви околности и да видиме дека можеме. Грешки секако има, веројатно ниту софтверските решенија се подготвени за таква брза услуга. Како вас ви изгледа ова генерална проба во вонредни околности за да можеме да ги задржиме условно придобивките? Предпоставам, предходно никој не размислувал дека можеме брзо да размислуваме за дигитализација во образованието, јавната администрација и дека оваа принуда всушност само го забрза тој филм. За среќа или за жал е така. Факт е дека оваа криза ќе забрза многу процеси во делот на дигитализацијата, не само кај нас, туку генерално во светот. Еве, јас ќе кажам, брзо видливи резултати ќе нас даде во секторот образование. И навистина морам да кажам дека колегите од Министерството за образование и министерот прилично брзо се мобилизира, работевме заедно да најдеме решенија како да има овозможиме на децата да имаат некаков пристап до сериозна форма на образование, да се исполнат образовните програми и да имаат пристап сите. И беше предизвик. Сега зборуваме за алтернатива, но веројатно можеме подосно да размислуваме за опција, всушност. Апсолутно. И во делот и на јавните услуги, веќе, како што сами кажавте, многу работи забрза оваа криза, за жал, дека на ваков начин тоа го правиме. Меѓутоа, ќе останат трајни вредности, кои што ќе ни останат да функционираат. А во делот на дигитализацијата на јавните услуги, ние веќе оваа и следната недела ќе промовираме голем број на нови електронски услуги кои што ќе ги нудиме на граѓаните со цел да ограничиме физички пристап. И ова не е само кај нас. Има цели нови студии за начинот на кој што ќе функционира општеството, животот воопшто во иднина. Ние сите се надеваме дека што е можно побрзо ќе дојде вакцината. Кога ќе дојде вакцината, веројатно ќе можеме да се вратиме на стариот начин на живот, но ние сме оптимисти, веќе кажам, и отворено како влада, како власт, согласно она што го добиваме како информација од здравствените работници, дека оваа здравствена криза веројатно ќе се олабави некаде во текот на месец мај или почетокот на јуни и ние ќе можеме полека да се вратиме во нормален живот. Но се додека не се изнеде решение за вакцина, веројатно некаде на крајот на есента, почетокот на зимата ќе треба се вратиме во некаков ваков начин на живот. И затоа голем број на останати светски влади, но и експерти размислуваат на сосем една нова организација на животот, затоа што COVID-19 ќе му најдат решение, ќе имаме вакцина, но може ќе се јави COVID-23, немаме поема. И има дури теории кои што велат економија 1,5, при што обично 1,5 значи сосем нешто друго, 1,5 е многу едноставно, значи на 1,5 метар едни од други. Ние ќе треба можеби да се организираме дека во работните простории, во фабриките, физичките контакти ќе треба се навикнеме да живееме дека ќе се на 1,5 до 2 метри од нас. И тоа е една сосема нова реалност. Да се надеваме дека медицинските решенија на целата криза ќе дојдат доволно брзо и доволно ефикасно за да нема да доведат до ова, но во меѓувреме ние ќе мора да научиме да функционираме на ваков начин, при што апсолутно дигитализацијата тука многу може да помогне. Еве и сега голем број на, не знам, дозволите кои што ги издава Министерството за информатичко општество и администрација за движење на разни категории на граѓани во време на забрана за движење се нудат само единствено електронски за да ограничиме било каков физички контакт помеѓу граѓаните. Андреј, ако се слушаме, што за вас значи ли како вие како експерт за дигитални права, сајбер напади, ја разбирате крилатицата, ништо нема да биде исто. Ја читате од она темна
темна страна или гледате некакво, некакво светло во оваа приказна. Додавам само дека всушност најголемите исчекори кога зборуваме за дигитално општество биле направени низ процес на криза. Кога скоро сите кои опишуваат некакви ситуации ни ја даваат за пример Естонија, предпоставувам, забораваат дека всушност тоа што не ја прави водечка земја во дигиталната сфера е последица на еден тотален пат на системот од кој мораше да се тргне поинаку. Така да една голема штета всушност донесе голема полза за државата. Апсолутно. Знаете како Фениксот се раѓа од пепел. Мислам дека овие работи кои што се тестираат, мислам успешно или помалку успешно, не е ни важно. Пред пола година да им кажевте на наставниците во основните и средните школи и на факултетите, добро, на факултетите е веќе некој време заживеано, дека ќе држат часови на дистанца, односно преку интернет, веројатно ќе каже аха, да, за некои 15-20 години. Меѓутоа дојде и се случи и функционира. Као што кажав, по-добро или по-лошо, во моментов како алтернатива, во иднина како опција, апсолутно, она за што треба секако да се размислува, и тоа е веќе моја нека професионална деформација, е како ние, односно како пред се системот, министерството, власта, државата, да водат сметка да процесот на дигитализација биде успешно испратен со концептот на сајбер, односно дигитална безбедност. Министерот веројатно ќе каже, односно министерството има стратегија за информациона безбедност, и оно што е мој повик во овој контекст е тие препораки, односно тие нацрти кои што се тука зацртани да се пратат, и никако не смееме да дозволиме да дигитализацијата оди пред да размислиме за безбедносните импликации, бидејќи со што поголема дигитализација на живото заправо, на секојдневниот живот, од образование преку банкарски трансакции, преку здравствени или административни услуги и различни работи кои што ги смалуваат физичките трансакции, меѓутоа драстично ги зголемуваат дигиталните трансакции, кои се тие ризици кои во тој контекст се појавуваат. Мислам дека овој пример со апликација од почетокот на емисијата, каде што вие во процесот на продукција вклучувате софтверска куќа, да, од една страна, како необходен стейкхолдер во процесот, системот, односно министерството, како друг, меѓутоа и експерти, епидемиолози, здравствени експерти, е еден од најдобрите примери како овие прашања на долги стаи се решаваат. Приватно-јавните партнерства се секако добре дојдени во вакви ситуации, бидејќи делењето на ограничените капацитети од страна на јавниот и приватниот сектор се секако необходни за што поголема успешност. Да, примерот со Естонија е да. Сакам само да надополнам дека кога зборувате за информацијската безбедност како основа за дигитализација на општеството или услугите, неверојатно е дека во ваква здравствена криза во која што се соочува светот, никој не би помислил дека некој може да избере цел на сајбер напади да бидат вклучително и здравствени институции, а тоа се случи и во Словачка, мислам и во Романија, и тоа директно здравствени институции кои што ги вршат тестовите за COVID-19. Тоа директна атака и пробив во вашето основно право на заштита, дури на вашите здравствени податоци. Сакам да речам дека непријателите се секогаш чекор пред организираните институции, доколку ова за што зборувате не биде обезбедено како сигурна информацијска безбедност на базите, за да не се соочуваме со вакви последици. Така, апсолутно. Секако системите се додатно поранливи во вакви ситуации кога луѓето се фокусирани на некои други работи. Тоа, почнувајќи од приватниот сектор, кога сега имате огромен дел од луѓето во приватниот сектор кои работат од дома и се поврзуваат на некои сервери во канцеларија преку интернет, односно преку VPN, тоа сите тие мерки кои што во моментов се имплементираат отвараат некое ниво на ранливост и треба да бидат конфигурирани, односно поставени на адекватен начин како би спречиле некои ситуации кои што се непожелни. Имавме и со, не знам, Zoom
nastava što se drži preko Zoom, nekoj situaciji u kojoj što hakeri upagja, pa duri situacije u kojoj što se napagjani informacioni sistemi na zdravstveni instituciji. Apsolutno to je što napagjačite nema da ve poštedat poradi toga što je svega, ne znam, krizna sostoja, naprotiv te iskoristat vo svoja korist. Андреј, овде благодарам за учеството во емисијата и ние ќе завршиме со министерот со уште некои други, благодарам, би рекла, локални дилеми. Благодарам уште еднаш. Министре, треба да завршиме со овој дел. Предпоставам дека во некакво друго темпо, на друг начин ќе се подготвуваше вашата институција за предизвиците. Сега се е забрзано. Значи ли тоа дека ќе биде далеку по-скапо за да се одржи тој кенгурски скок, а да биде проследен со вистински квалитет на заштита? И предпоставувам далеку по-силни капацитети за институциите. Никој денеска не знае. Вие лиферувате безброј уредби, дел од нив треба да бидат спроведувани преку управата за јавни приходи. Никој денеска не може да гарантира дека софтверското решение, хардверот, може да го издржи овој притисок на нови задачи кои постојано и постојано се додаваат кон клучните институции кои треба да ја штитат базата и функционирањето. Па, ќе признам дека сосема, сега, може би случајно, ама може би намерно, во смисла дека наша стратешка определба беше ова, не може никој да ја предпостави ова здравствена криза, дека ние од законски и од технички аспект како држава прилично сме и бевме подготвени за овој вид на дигитална трансформација. Зошто го зборам ова? Беше предмет и на дискусија претходно. Нашето законодавство целосно е во линија со GDPR директивите, што се однесуваат на заштита на личните податоци на граѓаните, кога се однесува на електронски услуги, кога се однесува на размена на податоци онлайн. Ние сме целосно адаптирани и со eIDAS, регулативата и директивите од страна на Европската Унија. Единствено што ни остана како регулатива, што не успеавме заради временските рестрикции, изборите и така натака, беше низ директивата која што се несува на мрежна безбедност. Но генерално од законски аспект, ние сме целосно адаптирани со законодавството на Европската Унија од овој аспект и гарантираме безбедност на личните податоци. Од технички аспект. Целосно ни е поставен системот за да нудиме електронски услуги на граѓаните, при што било која институција ги обезбедивме техничките услови да може многу лесно да нуди електронски услуги на граѓаните, па и да не беше здравствената криза. И затоа се прилично лесно можеме да креираме нови услуги и веќе ги промовираме во јавноста. Еве, се фокусиравме на дозволите издавање, сега следна денела токму со управата за јавни приходи ќе промовираме нови услуги. Ќе промовираме нови услуги со Развојната банка за апликација за овие економски мерки и кредити што се нудат за мали и средни компании. Значи, ред на електронски услуги кои што ги нудиме на граѓаните и компаниите за да немаат потреба од физичкин контакт. Ама сето тоа е возможно затоа што ние се подготвивме претходно. Тоа беше дел со наши буџетски средства, но голема мерка со поддршка од страна на Европската Унија, Соединените Американски држави, имавме прилично поддршка во делот на дигитализацијата на јавните услуги од нашите меѓународни партнери. Што треба сега? Ние веќе имаме буџет за 2020 година, кој што го усвои собранието, владата и така натака. Ние мораме целосно ова да го ревидираме. И веќе денеска владата донесе одредени измени на начинот на трошење на буџетските корисници. Ќе има веројатно и следни измени. Ние ќе треба да приоритизираме. Што ни треба во следниот период? Факт, фокус, приоритет, здравствениот сектор. И тука мораме да се фокусираме апсолутно. Друг тип на услуги за социјално ранливите категории. Но, безбедностниот систем, војската и полицијата, сега се тие исто така на удар, колку што се и здравствените работници. Но, ајде, ќе кажем, четврти или пет приоритет е дигитализацијата. За да обезбедиме пристап на услугите, при што под услуги е и образование на децата онлайн. Не знаеме што ќе случува на есен. Па ќе кажам, се зависи од што ќе се случува во здравството, што ќе се случува глобално во здравството. И затоа мораме да бидеме подготвени. Навистина имаме среќа во несреќа, дека и предходно активно работевме на ова, се подготвувавме и навистина сме подготвени.
не ни требаат нас големи вложувања, не ни требаат просто, директно, брутално кажано, многу пари, за да можеме лесно да се организираме било која услуга да ја нудиме на граѓаните електронски. Еве, видите што е сега проблемот. Јас ниту чувствувам потреба, ниту мислам дека треба да се споделува на телевизија. Предпоставам на сите име јасно дека добивате секакви повици, дека ова е толку многу вонредно што треба да се одговара. Кога човек ги погледне уредбите на владата, добар дел, како се надополнуваат, менуваат, јасно е дека нема тие време да бидат осмислени буквално со сите нишани, па потоа брзо треба да се интервенира. Меѓутоа, од друга страна, тие не тангираат нас и во еден момент станува толку многу комплицирано. Ви велам дури за наједноставно прашање. Може да се возат двајца во кола, може да се возат тројца, може да се води семејство на двајца возрастни со две деца. Ме разбирате што сакам да ви кажам? Зошто немаме едно централизирано место, еден сајт, од кој ќе ги црпиме информациите, наместо да кликаме на 10 сајтови од кои што треба да ги провериме информациите, да можеме да бидеме услужени на едно место. Зборувам на некакво информацијско ниво. За да не мораме да слушаме дека да речеме во општина Карпошки им лепеле на зградите телефонски броеви на кои што може да се јават. Зошто не може ова да биде подинамично организирано? Затоа што ние сме физички изопштени, а реално ни требаат информациите. Ма има. Коронавирус.gov.mk. Има сајт, има и апликација. Значи има и мобилна апликација. Да, има здравствени информации. Не. Таму се сите информации во однос на и здравствените мерки, и економските мерки, и друг тип на уредби кои што ги носи владата. Значи таму имаат сите граѓани збирна информација за се што е поврзано со коронавирусот, но и уредби на владата. Дали разбирате дека сега ако ве прашувам во детали за дел дури и од мерките, тие се објавени со јазик со кој што реално прилично тешко можете да разберете што сака да ви каже уредбата. Јас разбирам дека тоа е номотехниката на уредбите, на законите, но кога тие секој ден стапуваат на сила, просто ние немаме време да ги преведеме во нашиот едноставен јазик за да знаеме на кој начин не тангираат. Ама апсолутно ве разбирам, зашто да бидам искрен, некојаш и ја не ги разбирам. Ама што е предизвикот? Јас ви кажав, ние имаме секојдневно состаноци прво на здравствените експерти, па доаѓа кризен штаб, па доаѓа влада за да ги уреди, да ги донесе одлуките што вие ги донеле. Еве ќе ви кажам пример од мојот аспект на работата. Ние сме задолжени да даваме дозволи за движење на представници на различни институции и друга категорија на граѓани, но претежно нашата работа е кон институциите. Секојдневно се јавуваат ситуации како ги изголемуваме ограничувањата сега за викенд, па подолго трае и така натака, за нови и нови категории на граѓани, на кои што на некаков начин и во одреден период на времето им треба дозвола за движење. Еве, еден од последните примери ќе го кажам, кој што никогаш немаше јас да го предвидам, ако не се соочевме со проблемот, па да го решиме, па да го објавиме, се ловочуварите. Ловочувари по националните паркови, по ловишта, не ни знам каде. Ама тоа е факт, категорија на граѓани, на вработени во институции, ангажирани во одредени... Така и разбирате дека мора да се коригирате, бидејќи во описот не се препознава. Лица, приватни лица, кои што се грижат за лица кои што имаат потреба од него од друго лице. Разни категории на земјоделци, но не сите земјоделци, кои што имаат потреба, например, сточарите, кои што треба млекото да го измолзат и прилично релативно брзо да го пласираат на пазарот затоа што немаат каде да го складираат, ќе се расипе. Па не знам, разни други категории на граѓани кои што не може да ги предпоставите, еве да седнеме вака што се вика било кој да седне да ги предпостави, нема никаква шанса дека не се соочите со реалните проблеми. И ги менаџираме, како ќе се појават проблемите ги менаџираме и ги објавуваме. Затоа еве ние можда генерална критика, само критика, ние не многу добро продаваме се тоа што го правиме, ама еве коронавирус.gov.mk има и апликација, се во врска со уредби, дозволи, било што во врска со оваа ситуација, граѓаните имаат пристап до информации на овој сајт и на оваа апликација. Нашиот термин за вечерашната емисија истече, бидејќи сте во исто време и министер за администрација. Како да ја разбереме вчерашната
порака од телевизиско интервју на Министерката за финансии дека одлуката дека администрацијата нема да биде чепната во однос на нивните плати не е конечна одлука. Само ве молам сосема кратко. Па се зависи од тоа колку ќе трае оваа криза. И на крајот на денот администрацијата ја плаќа приватниот сектор. Ако имаме бизнис, ако има приватен сектор, ако има приходи во државната каса, ќе има и плата за администрацијата. Ако нема, во зависност што ќе се случува со здравствената криза, апсолутно ќе мора и јавниот сектор да солидарно партиципира во помагање на справувањето со кризата. Благодарам што вечерва бевте мој гостин. Се надевам дека прилично брзо ќе ја добиете дозволата и ќе завршите се комплетно околу апликацијата и се надевам дека ние ќе успееме да ги прекршиме сите тие сосем оправдани дилеми кај нас, бидејќи еден исклучително вонреден, како се вели, судски процес никако да заврши дури од предходната криза во злоупотребата на правата и тоа е реалната пречка зошто пет пати размислуваме пред да ви поверуваме дека ова е апсолутно безбедна алатка. Ви благодарам уште еднаш што бевте мои гости. Благодарам за поканата. Почитувани, тоа е се во Вимви, но останете на Телма и сочекайте ги во 21:30 новите вести кои што ги подготви за нас, за вас нашата редакција.